Почитувани ученици, добродојдовте на мојот наставен час по македонски јазик. Јас сум оделенски наставник Билјана Арсовска. Денеска ќе учиме за поврзување на лев и десен полукруг. Текстот „На езеро“. Ученикот треба да развива графомоторика со вежби за пишување на лев и десен полукруг и круг. Втора цел која што ќе треба да се совлада е да се оспособи правилно и естетски да ги црта елементите на буквите, запазувајќи го редот и растојанието. Да се потсетиме, елементи со кои се пишуваат буквите. Права легната линија. Правата легната линија се пишува од лево кон десно. Треба да се внимава секогаш да се остави растојание помеѓу елементите. Да се потсетиме на правата исправена линија. Таа се пишува од горе па надолу. Треба да се потсетиме да не притискаме со моливчето, да повлекуваме тенка линија, да внимаваме на растојанието помеѓу елементите, да не излегуваме од редот над и под линиите. Коса линија. Коса линија од лево кон десно. Правила при пишување. Секогаш се пишува од горе па надолу. Да не заборавиме да не притискаме со моливчето, да повлекуваме тенка линија, да го држиме цврсто моливчето, дека не треба да го држиме. Да држиме растојание, да внимаваме на растојание помеѓу елементите, да не излегуваме од редот над и под линиите. Коса линија, но од десно кон лево. Се пишува исто така од горе па надолу. Треба да внимаваме да не притискаме со моливчето, да повлекуваме тенка линија. Да внимаваме на растојанието помеѓу елементите, да не излегуваме од редот, да не излегуваме над и под линиите. Разгледај и раскажи. Да погледнеме сликата. Именувај ги елементите на сликата. На сликава можеме да забележиме прави линии, криви линии, полукружни линии и кружни линии. Првин да почнеме да ги заокружуваме правите линии. Прозорците. Знакот, сообраќајниот знак стоп, тој се содржи од права легната линија, права исправена линија и коси линии од лево и од десно. Исто така под прави линии ни припаѓаат и вратите, кои што ги имаме тука. Крива линија. Крива линија ни е патот на улицата. Полукруг. Полукруг отворен. Тоа ни е влезот во тунелот кој што во моментов е означен. Да ги забележиме и кружните линии. Кружните затворени линии. Тркалата на автомобилите. Сообраќајниот знак за пешачки премин. Тркалата на велосипедот. И како отворен полукруг, полукружна линија, ни е исто така фонтаната. Сигурно забележавте и пронајдовте уште многу линии, кои што верувам дека ќе ги заокружите во вашите учебници. Елементи со кои се пишуваат буквите. Лев и десен полукруг и круг. Секогаш треба да внимаваме. Се пишува одозгора па надолу. Лев полукруг. Да внимаваме никогаш да не излегуваме над и под линијата. Десен полукруг. Исто така се пишува одозгора па надолу и треба да внимаваме на растојанието и да не излегуваме од линијата. Ова ни е круг. Секогаш се пишува од лево кон десно, од горе па надолу, за да добиеме убав круг. Ученици, ова е македонската азбука, кирилица, на печатни букви. Да размислиме, во кои големи печатни букви ги има елементите, односно линиите што ги учевме денес. Можеме да забележиме. Ајде заедно да се обидеме да ги пронајдеме. Верувам дека брзо и лесно ќе се снајдете и вие. Буквата Б. Буквата В, која што е составена од два полукруга. Буквата Б е составена од еден полукруг. Буквата З составена е од два полукруга. Забележуваме и помниме дека секогаш буквите се запишуваат од горе па надолу. Буквата Ӡ, таа е исто така составена од два полукруга. Буквата Љ, таа е составена од еден полукруг, една крива линија и две прави линии. Буквата Њ, таа е составена од две прави исправени линии, една права легната линија и еден полукруг. Буквата О, таа се запишува одозгора па надолу, односно составена е од еден круг. Буквата Р, таа се запишува една исправена линија и еден полукруг. Буквата С, која што се запишува само од еден полукруг. И буквата Ф, која што се запишува со два полукрузи, лев и десен полукруг и една исправена линија. Вкупно, на денешниот час научивме елементи од кои се пишуваат 10 букви од нашата кирилична азбука печатно. Време е за пишување. Сега ќе ве замолам во тетратката по македонски јазик за почетно пишување, напиши по два реда од елементите, лев и десен полукруг. Внимавај, секогаш треба да пишуваш одозгора па надолу. И еден круг, кој што исто така ќе пишуваш одозгора па надолу. Немој да притискаш со моливчето, ќе те болат прстињата. Внимавај на местото на пишување да не излегувате надвор и над и под линиите. Се надевам дека ви се допадна овој час. Ви благодарам на вниманието. Се гледаме до наредниот час. Довидување!